Петмина македонски државјани осумничени за членство во Исламската држава уапсени во Турција во рамки на акцијата Келија 3. Акцијата била спроведена на 12-ти овој месец во едно од собиралиштата на джихадистите, лоцирано во населбата Аксарај во Истанбул. Македонските државјани се на возраст од 18, 19, 20, 21 и 24 години. Тројца се од Куманово и двајца од Скопје. Според сознанијата на полицијата, осумничените македонски државјани во своите градови посетувале верски предавања на радикални имами. Во регрутацијата, како што посочи министерот Чавков, биле инволвирани лица опфатени во предходните акции, насочени против македонски државјани кои врабувале граѓани за ИСИС. Во собиралиштето, осумничените биле сместени заедно со уште 4 лица од Албанија, Сирија, Палестина и Мароко и чекале поволни услови за трансфер во Сирија. Во текот на акцијата, при обид за бегство, две од лицата се здобиле со тешки телесни повреди. По приведувањето, осумничените биле однесени во прифатниот центар за странци во Истанбул. Имено, според досегашните сознанија, лицата предходно биле поттикнати и организирани од македонски државјани джихадисти, кои подолг период престојувале во Сирија, а осумничените заминале за Турција со единствена крајна цел приклучување кон муджахединските единици во Сирија. Сите пет лица по преземените активности и документирањето на настанот се екстрадирани во Македонија и одредена им е мерка притвор. Освен акцијата со турските безбедносни сили, по претходно обезбедени сознанија, во соработка со албанската полиција, на 14 август во Тирана беше уапсено уште едно лице по кое се трагаше, а беше офатено во акцијата Келија 2, која се спроведе август минатата година. По распишаната меѓународна потерница, лицето беше лишено од слобода, приведено и во тек е постапка за негова екстрадиција и во моментот се наоѓа во екстрадиционен притвор. До сега на боиштата во Сирија и Ирак, како што информираше Чавков, загинале околу 25 македонски државјани, а околу 50 лица се уште се борат на страната на терористите од Исламска држава.